Наместо насилства цвеке, наместо гумени куршуми, гумени бомбони, наместо пендрек кармин. Вака жените им одговорија на специјалците. Решителни и без страв, девојки и повозрасни жени формираа жив штит пред собранието, истапувајќи пред полицискиот кордон со цел да спречат поголеми инциденти на протестите. Јасмина Голубовски, активисти борат за човекови права. Бакнежот од незиниот кармин не остави само трага на полицискиот штит, туку ја стави во редот на жените кои на насилството одговорија со шарм. Црвената боја представува многу поголема символика од она што на самата слика се гледа или пак се коментира. Сепак црвената боја за нас представува и крвта која што е пролеана, и сиромаштијата, и работничките права, и црвената боја е боја на револуција и на будење и на свест. Решивме, јас го замолив полицискиот службеник првенствено да му нацртам срце. Тој беше дециден и ме молеше да не правам ништо во врска со карминот и да не му цртам буквално ништо. Буквално ме замоли, те молам, немој да ми црташ ништо на штитот. Јас во тој момент решив да го замолам да си ставам кармин и потоа го бакнав штитот без тој да успее да примети. 31 годишната Адриана Ананиевска беше дел од алката на женскиот штит пред собрание. Со кренати раце ги штитаа полицајците од камења. Тоа покажува упорност, храброст, истрајност, покажува дека веќе дома да се седи не е бегање. Нема бегање ниту дома, нема бегање ниту надвор од државава. Ако дома не ти е убаво, тогаш каде ќе ти биде убаво? Нивните фотографии постојано се споделуваат на социјалните мрежи. Еден од фоторепортерите кој ги сними е Роберт Атанасовски. Според него, фотографијата јасно ја пренесува нивната порака дека девојките не сакаат насилство, туку заштита на полицијата и демонстрантите. Девојките беа стварно хит. И првиот ден, ма и вториот и третиот ден, наставно доаѓа под носат цветиња кај полицајците. Мислам тоа сме го видели и во странство, него кај нас не толку често, меѓутоа сега во последно време да. И многу е симпатично, затоа што фотографијата ги сака контрастите. Од една страна имаш полицаец, што е вооружен, не со пиштоли, меѓутоа со опрема, со кациги, а друга страна имаш некоја девојка. И тие два контраста се многу симпатични. Фотографиите од хероините од протестите го обиколија светот. Храбрите жени се соочија со специјалците, но иако почувствуваа и лисици на рацете и бегаа под налетите на шмрковите, велат дека не се предаваат и остануваат во првите редови. Дали јас конкретно се почувствував, може би во тој момент не. Сега кога ја гледам од оваа перспектива, сум била изложена на висок ризик, затоа што имаме и друга фотографија која што кажува, тој ми се заканува буквално со прст кон мене од кога чинот, самиот чин завршува. Стравот е потиснат од поривот однатре кој не те остава да седиш мирен. Едноставно е посилно од тебе. Едноставно се тера да бидеш таму. Вие сте нашите хероини. Ова е вистинската мокња жените. Пред силната жена подклекнуваат и лјадници мажи. Се само дел од коментарите на социјалните мрежи за овие девојки.